Македонски богорафил е човек кој денеска јасно кажува, јас сум дел од македонската нација, јас ја признавам македонската нација, јас си го признавам македонскиот јазик, меѓутоа од интелектуални причини не сакам некој да ми лаже дека македонската нација и бугарската нација во мејатата не биле иста нација. Значи, практично, тоа е. Тезата на македонските богорафили е дека македонскиот народ и бугарскиот народ во мејатата биле еден народ. Македонските богорафили се всушност македонизирани стари бугари. Не знам дали можам да го кажам така, не. Може би на некој начин и така, меѓутоа, оно што сакам да ја го кажам, дека ти има друга свет за македонската историја. Што ви лично повеќе сакате, да бидете премиер на македонска или на бугарска влада? Врско, идејата за самостојна независна Македонија е фундирана од преку Гоце Делчев, преку од Христо Татарчев, преку Гоце Делчев, преку Тодор Александров, преку Ванчо Михајлов. Сите се бугари. Тоа е самостојна Македонија. И сите тие се бугари. Маско, гледайте сега. Вака, знаете кога... Ви плаќат ли бугарите? Бугарите зло. Маско, знаете кога сум изиритиран? Кога некој ќе ми каже Тодор Александров и Ванчо Михайлов биле македонски бугари, јас немам друг контраргумент, освен да одговарам, а Гоце Делчев и Даме Груев што биле? Значи, ние не можеме да живееме со фалцификати во нашата историја. Сма Георгиевски, па се погруп однос на македонското прашање од Божидар Димитров и Каракачанов? Не, не сум погруп. Значи, вие апсолутно, апсолутно сте многу погруп. Не. Ако велите дека не ве донела бугарската служба на чело на ВМРО да помене, јас мислам дека бугарската служба многу сгрешила што не ве донела на чело на ВМРО. Јас, како ги седам правилата на старото ВМРО и, нели, апсолутно таа теза ја брана. Меѓутоа, она што сметам дека начинот на кој се третира македонската историја апсолутно не е принципијално во Македонија. Знаете, господин Гиркес, ние мораме да погледнеме малку пообјективно кон сите. Ние доаѓаме во една многу парадоксална ситуација. Значи, денешното ВМРО допомене или мнозинството во денешното ВМРО допомене велат ние сме наследници на Александар Македонски. Значи, велам теза која првпат ја лансираат македонските тајни служби и се обидат преку некои брифинзи со новинарите да наметнат на политичката сцена, ја прифаќа Васил Топорковски, претходно 80 години пред него ја наметнува Иванчо Михајлов и денес се прифаќа Никола Груевски, што значи дека ние немаме словенски корени и втората теза на тие што сметат дека има словенски корени, дека ние имаме бугарофилски карактер, но не останува македонец во Република Македонија. И Македонија вестачка творба, како што денес некои сметаат се новорци. Значи, тоа е кроките кои можеме да го изучиме од овој 5 минути или 7 минути наш разговор. И тоа било многу поразително за македонската држава, за мене, за целата општество на сез од државата, дека ние после 50 години сме апсолутно нација без корен и некој да го каже, а бил премиер на македонската држава, сам стварно непријатно. Васил, кој е денеска македонскиот идентитет? Јас можам да ви кажам дека она што го гледам денеска во Македонија, она што професор Шешери го кажува цело време, дека македонците се Срби со говорна мана. Значи, ако денеска некој дојде и анализира македонската нација, ние сме варијанта на српската нација, само што се викаме македонци. Тоа е денешниот идентитет на Македонија. Што правиме? Погледнете ги нашите телевизии, погледнете ги нашите музички потреби, погледнете ги нашето духовно несување. Што правиме ние да бидеме самостојни автохтони нација? Оно што сакам да ви го кажам. Кој е денес на власт во Република Македонија? ВМРО ДПМН. Значи ВМРО ДПМН од македонската нација прави Срби со говорна мана. Значи, тоа сакате да ми кажете? Значи, вака. Значи партијата која вие сте формирале, како што велите, со бугарофили во Република Македонија, денес е на власт и сака да направи карикатура во наводници од македонската нација или што ви рекол, како што вие го цитирате професорот Чешел, нели, со еден дигнитет и со едно реноме, како го цитирате тука на масава, значи прави македонци со говорна мана. Ние денеска, ако ја погледнеме процесите во македонската нација, ние кога да живееме во 34-та година, само што тогаш било со ќотек и со сила, а денеска доброволно го правиме. Ние самостојно без никаква присила, денеска во Македонија градиме нешто од што бегале нашите македонци. Денес во Македонија се обновува собранието на Република Македонија, се обновува офицерски дом, се обновува Ристичева палата, се обновува стариот театар, во Куманово споменикот на српската окупација во Македонија. Тоа не ви дава за право, меѓутоа тоа не ви дава за право. Може да има одредени лоши политички проценки, може да има одредена политичка гарнитура која прави вакви или онакви работи на штета на македонскиот народ. Меѓутоа тоа не ви дава за право да говорите дека македонците се Срби со говорна мана. Бидејќи сепак сте биле премиер на македонската влада, се потпишувале во името на Македонија и на македонска народ документи, се располагале со буџетите на државата, да вие тоа да окажете за својот народ. Васил, тоа е јавноста која денеска е. Пазите, Васил, ние сега имаме обнова на Српскиот офицерски дом. Милитаристички дом,
милитаристички обект, обект на окупационна војска, окупационна војска која убила и матретирала и илјадници македонски граѓани и жртви. Македонската влада тоа го предлага, а сите што ја критикуваат, критикуваат затоа што многу пари ќе се потрошили, нема ни една критика, освен мислам Ферид Мухич, кој јасно кажа, чекайте ме, вие сте мобилозна нација, на својот окупатор му го обновувате милитаристичкиот објект. Што понатаму да кажам јас за она што се нарекува колективна интелектуална мисла во Република Македонија? Се прави договор за обновување на Зебрњак во Куманово, уште еден споменик на српската окупација во Република Македонија. Никој во Република Македонија една реченица во ниједен весник нема напишано на таа тема. Значи, ние веќе, како колективитет, веќе имаме изградено сосема друг дух, она што го велам јас, што господин Чешев го вели, Срби со говор на мана. Ние веќе мислиме на тој начин. Тоа е проблемот на македонската нација. Тоа е проблемот на македонската нација и нејзиниот идентитет.